Пред изгрејсонце со утринската молитва Сабах намаз, а потоа и со молитвата Бајрам намаз, почнува прославата за одбележување на празникот, во која почита кон Аллах муслиманите ја искажуваат со колење курбан. Молитва имаше и во кочанската џамија на вториот ден од Курбан Бајрам. Нормал. Кога се клања Курбан Бајрам и намазот сабале, ние се делиме, ние клањаме курбаните и ги делиме на три. Едниот дел на посиромашните, едниот дел на пријателите и едниот дел дома што со фамилијата. Geçiririz. Sosyal gücü bir olmayan За да се појачуваат односите помеѓу другарот, помеѓу фамилијата, помеѓу другиот народ, да се појачат односите, значи. Затоа се клањат Курбан Бајрам, затоа се клањат, мислам, ова, курбаните и се носат од дома на дома на посиромашните. По молитвата во џамија, според обичаите, муслиманите ги посетуваат гробиштата, а потоа пречекуваат гости. Со кафе и баклава во текот на целиот ден, домаќинките ги пречекуваат роднините и пријателите. Во кругот на семејството помладите одат кај постарите, а потоа се оди и кај пријателите. Но за Курбан Бајрам задолжително е, велат граѓаните од муслиманска вероисповед, да се посетат роднините. Празникот Курбан Бајрам муслиманите го празнуваат четири дена. На овој ден се крунисуваат аџиите кои отишле да се поклонат на светите места за муслиманите Мека и Медина. Според оџата, ова е празник на кој треба да им се подаде рака на оние на кои тоа им е најпотребно. За време на четиридневното празнување, богатите ги усреќуваат сиромашните, односно семејствата кои принеле жртва, месото го делат со сиромашните, соседите и роднините.